И одгледувачите на сливи од Делчевско на протест поради немањето откуп. Револтирани, своите трактори ги паркираа пред општинската зграда, каде истурејќи сливи, символично покажаа каде ќе заврши овогодинешниот труд. Македонија нема откуп ни за пшеница, ни за јачмин. Бараат свежата слива да се откупува по 10 денари за килограм, а индустриската по 7, како и дополнителни 3 денари субвенции. Владините најави за решение на проблемот за одгледувачите се нереални. Сметаме дека тоа нема да бидат успешни, затоа што цената што ја одредила владата, односно предлогот што е од Министерството за земјоделие, со 8 денара за свежа слива и 5 денара индустриска слива, не ги задоволува, односно не може да ги покрие ни минималните трошкови на производителите. Овие што се таму субвенционални додатоци со 20 денара на производители, односно на откупувачи, 3 денара на производители, исто така не вршат работа, затоа што берачите на сливи бараат по 3 денара и по 4 денара од кило. Три години по ред мразови, сега тоа и тоа кога путилија, бор сме по сите земјоделски аптеки, таму ѓубриво од каде зимаме и сега ако не ја продадеме сливата, толку не може, до година не може ништо да работи. Доколку за 2 до 3 дена не се обезбеди откуп, постои опасност околу 10.000 тони сливи само во Пијанечко-Малешевскиот регион да скапат на нивите. Да ни излезат у сусрет, да се погрижат, да најдат откупци, да се договорат за цените, да не остане сливата на нивата. Како е кренала работата, сливата веќе втасува, треба да се бере, а нема никакви надежи. Со купците контактираме, вика, нема извоз. Проблемите е со извозот. Не може да ја извезат сливата и вика, ни не може ни да ни ја купат сливата. Овогодинешната катастрофа нека биде поука за наредните години, порачаа сливарите. За некои наредни години да се планира поубаво целото производство, односно и пласманот на некој начин предвреме да се планира, за да може да луѓето егзистираат. Викендов и производителите од Радовишко го искажаа своето незадоволство. Истурејќи сливи на патот, побараа да им се обезбеди сигурен откуп. Според првичните проценки, во Радовишко и Пијанечко-Малешевскиот регион за откуп чекаат повеќе од 15.000 тони сливи. Одгледувачите категорични, доколку не им се излезе во пресрет, ќе бидат приморани да ги радикализираат протестите.